Почитувани сограѓанки и сограѓани, ја испраќаме 2020-та, година на големи предизвици, година во која лошото се обиде да го покрие доброто, но ние сепак успеваме, прекосиме и победуваме. Влегуваме во 21-ва и во овој момент жалиме за сите изгубени човечки животи и сочувствуваме со нашите семејства кои што имаат загуби, но сепак кумановчани продолжуваат да се борат. Посакувам нови успеси за сите во 21-ва година. Нова инфраструктура, која што ќе даде европски лик на Куманово, со реконструирана Соколана, спомен Костурница, нови зелени површини, нови улици, патишта, нови кружни токови. Тоа е нашата обврска. Затоа сите заедно сплотени, во духот и темпераментот на кумановчанецот, продолжуваме до конечната победа. Во оваа прилика сакам да ви ја честитам Новата година, да ви посакам многу здравје, успех и солзи радосници во секој дом. Одиме до крај за наше Куманово. Среќна нова 2021 година на сите.